За 4 години ИСАР и општината донесоа асфалт и вода во повеќето штипски села. Инвестиции имаше речиси во сите населени места. Овде во Лесковица изградивме плоштад, направен е плоштад за луѓето што живеат овде, асфалтирани се сите улици во самата населба, обновени се зелените површини, редовно се одржува од страна на јавното претпријатие ИСАР, се со цел да граѓаните овде во Лесковица имаат удобен и пристоен живот. Конкретен пример е селото Лесковица, кое со децении беше заборавено од сите. Во сите села кои што гравитираат овде е направено по нешто каде се асфалтирани сите улици, направени се и обновени селските чешми, обновена е селската чешма во Љуботен, во Горачино се гради црква и се асфалтирани улиците, во Пухче, Лакавица и голем број села, други села. Задоволни од реконструкциите се и селаните, според кои токму вакви проекти пред децении би ги спасиле селата од опустошување. Да беше пред 20 години, овоа народот ќе не останеше на место. Но ја тукачка тамо си седнеме, ту е ладно, часка ќе заладе. Собереме се тука женички друштво. Активностите на општината и ИСАР во селата се во насока на враќање на дел од населението овде, но и за развој на земјоделието, сточарството и пчеларството.